Денеска присуствуваме на доделување или свечена промоција на докторските титули на вкупно 17 кандидати, од кои 11 се присутни денес. Другите 6 ги земале во предходна постапка, но исто така ќе бидат промовирани. Имаме студенти од речиси сите кампуси и се надевам дека оваа пракса на зголемување на доктори на науки, збројот на доктори на науки и на високостручен кадар ќе овозможи унапредување и кај нас на процесите, бидејќи дел од нив се наши асистенти, наши вработени, и кај нас, но и на компаниите и институциите во кои што тие кадри работат. Имате ли потреба со работка со други универзитети за теми кои доминантно не се изучуваат овде? Генерално имаме и пракса во која ангажираме секогаш еден надворешен коментор кој што не е од нашиот универзитет и кој што работи директно со кандидатот заедно со нашите ментори, а самите истражувања, зависно од условите, доколку ние немаме услови, се изработуваат или во рамки на некои поголеми проекти на кои учествуваат повеќе универзитети или на некој друг универзитет. Мислам дека можеме да имаме уште многу доктори на науки. Кај нас не постои пракса во која докторите на науките се користат и во стопанството и во институциите што треба да се промени, бидејќи денешното време бара многу повисоки знаења од колку порано, и со намалување на работната сила и со поголем степен на автоматизација, и новата индустрија дефинитивно тражи многу повисок, и новите здравствени услуги бараат повисок степен на знаење од сите. Јас се надевам дека бројот на студенти на трет циклус ќе се зголеми и ќе стигнеме, ќе бидеме слични со развиените земји. Кај нив 90% од докторите на науки не работат во универзитетите, туку во истражувачки центри, стопанство, институции и така натаму. Темата на мојата докторска дисертација се глобалните стопански текови и нивните примени, односно нивното влијание врз маркетинг каналите. Примената на мојата докторска дисертација во општеството би била многу голема, доколку секој од нас го свати значењето и она како маркетинг каналите влијаат на тоа да ни се поедноставува секојдневното живеење. Маркетингот, односно денес да речеме дека дигиталниот маркетинг, е најважната нишка преку која што всушност целиот бизнис сектор би требало да се грижи да го унапредува своето работење, и во дел од мојата докторска дисертација беа опфатени делови, односно аспекти за тоа како социјалните медиуми би помогнале во тој аспект. Мојата дисертација се однесува на ефикасноста на трихлороцетната киселина во третман на HPV инфекциите на грло на матка. Докторатот го одбранив на 15. март 2023 година и како резултат на тоа сум повикана за промоција на доктори на науки на медицинскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев. Сите гинеколози во здравствените установи, без разлика дали се на примарно или секундарно ниво, може слободно да го применуваат и со тоа да се спречи и лекува инфекцијата на HPV, на грлото на матка со HPV, и да се одложи предизвикувањето на преканцерозни лезии, па и карцином на грло на матка.